Средношколка се здоби со повреда на десната рака од петарда, тешка повреда на прстите што може да остави траен инвалидитет. По запалувањето петардата веднаш и пукнала во раката. Прва помош и дадоа волонтерите од Црвен крст. Со ваква повреда веднаш е пренесена на хирургија. Непријатната слика за среќа е вежба на полицијата и Црвениот крст во основното училиште Тефејус. Непријатната слика за среќа е вежба на полицијата и Црвениот крст во основното училиште Тефејус, каде се објаснија последиците од петардите и други пиротехнички материјали. Учениците вознемирени од сликата рекоа дека никогаш нема да користат петарди. Ја мислам да седа со нивните семејства, да слава тубаво, да не пукаат петарди, лошо. Не е добро. Ти знаеш ли некој другарче што пукнало петарди и се повредило? Ја не знам, ама имам слушнато дека не е добро остануваат инвалиди така. Па во некојаш од другарот, ако ни даат. И зошто еве, што е убавината која ќе пукне петарда? Па нема убавина. И сега од вежбава би пукале пак петарди да имате таква рака? Не. Не. Може со балони да дочека новата година. Да се намали бројот на повреди од употребата на истите. Полицијата објасни дека свеста кај луѓето расте, пред се кај родителите да не купуваат петарди. Апелирам до родителите да не купуваат петарди и други пиротехнички средства на своите деца и никако, особено лично или со свој пример, да покажат како таа петарда се користи. Едноставно да го избегнеме оној момент дека пиротехниката и петардите се дел од сценографијата за прослава на нова година. Минатата година во билтенот за повредени имало двајца.